Брат, дали животните идат у рай? Еве, например, овој коко. Кај ке му оди душата? Кој ке уме? Овој закон, јас го викам, природна селекција или обстанок на несилните. Чу-чу! Овако го направи и коко. Ту, глом нареден, тут човек си. Опа! Коко! И мене не ми дава. Слобода или смрт? Мамо! Ова е навистина неверојатна. Ако успееш да го фатиш, веднаш ке те вратам на работа. Не, овој се мајмон. Он е Робин Ут. Гледаш дека целата држава е потресена. Аферата Коко е многу значаен елемент за нашето модерно движење. Озде сон да се вистински од Коко! Дега, ке ве лешам ба! Што се случи? Не врачај кок. Стај фронт на те.